преку деполаризација до демократски стабилни и вклучувачки институции придонес на граѓанското општество. Овој проект го спроведувавме во конзорциум со Живот со предизвици, со Институтот за медиум и аналитика, како и со Балканскиот институт за регионална соработка. Целта на целиот проект беше да се направи критички информативен диалог, мониторинг, анализа и застапување на политики кои ќе придонесат кон јакнење на капацитетите на извршната власт за градење на демократски инклузивни институции. Најбитно за овој проект е дека сега тука сме собрани од аспект на Живот со предизвици, односно на лицата со ретки болести, и многу е значено да се спомене дека во нашиот проект тие изготвија студии на случај. Исто така се направија неколку фокус групи, панели на застапување, кои што детектира одредени проблеми, предизвици со кои што се соочуваат лицата со ретки болести. Сега да не сам ќе ги представиш повеќе. Значајно да се каже исто дека еден од најгорливите проблеми со кои што се соочуваат лицата со ретки болести е децентрализацијата, односно немањето на соодветна терапија, соодветни лекови, тендери, честата смена на министри за здравство, немањето јасни стратегии. Но за тоа повеќе ќе ви каже Весна. Но значено е исто... Значено е децентрализација на услугите и дигитализација, односно да не одат сите пациенти да се влечкат до Скопје за потребната терапија, за да можат да имат подостоинствен и по-квалитетен живот. За деталите од конкретното истражување на Живот со предизвици, ќе оставам Весна да каже. Значи, резултатите кои ги собравме се правеа преку фокус групи, преку студии на случај, правевме панел дискусии во Струга и во Битола, собиравме информации од Источна Македонија преку повеќе телефонски, преку линијата за помош, имавме индивидуални состаноци и на крајот дојдовме до неколку заклучоци. Првиот заклучок е дека сите наши пациенти имаат проблем со патувањето до Скопје. Дури и тие што се во Скопје, некојаш им е проблем да закажат термин на клиника, дали било за контрола или за земање на терапија. Затоа и сакаме да ја истакнеме таа важност на децентрализација на здравствените услуги, затоа што без тоа овие пациенти се принудени да земаат денови од работа. Значи, никогаш пациентот нема да патува сам. Ќе патува со дел од семејството, 1-20 членови. Ако е дете, цело семејство оди на пат. Ако патуваат од Битола, им требаат околу 3 сати на таму, 3 сати наваму. Патуваат од Ресен, 4 сати се до Скопје и назад. Никогаш се случува да стигнат до Скопје и да им кажат, извинете, не е стигната уште терапијата, дојдете наредна недела или дојдете утра. Значи, тие луѓе се изложени на финансиски, на трошоци, на емоционални трошоци. Значи, на вистина им се отежнува животот со тоа патување. Во еден од претходните министри се случуваше да се направи такво нешто што докторите патуваа во одредени градови и извршуваа прегледи за одредена нели специјалност која им е нив. Затоа што ова не е проблем кој се случува само кај ретките болести, па ќе речеме ајде мала група на луѓе што патуваат, се случува кај сите хронични заболувања, па дури и кај најобични заболувања кај кои што треба да се направи некаква контрола или да се подигне некаква терапија. Се е централизирано во Скопје. Кога побаравме одговор од Министерство за здравство за тоа зошто не се направи децентрализација, од комисија за ретки не им дозволиле затоа што терапијата била скапа и не можела туку така да се шета. Значи, не може ние да бидеме дискриминирани на основ на тоа дека терапијата е скапа, па не може да се носи во други градови или пак да се прима во домашни услови. Ако една Србија може да изврши децентрализација, ако може да се случува тоа и во другите наши соседни земји, зошто да не се случува кај нас? Ние имаме способни кадри, имаме регионални болници, значи има капацитет кој треба да се зајакне секако, на кој треба да му се пружи внимание, но наместо да се уништува и да пропаѓа како што тоа се случува. Сметаме дека кога некој ќе ни рече, е, ајде барем примате терапија. Океј, значи тоа е само еден дел од животот.
Ние заслужуваме да имаме квалитетен живот, како и сите други граѓани, и тоа не треба да ни бие врз колувањето, врз работата, врз нашите лични животни избори за патување или одмор или што и да. Имаме право соодветно да бидеме третирани од нашата држава. Другиот проблем кој го истакна пациентите е доцнењето на терапија, како нешто што често се случува поради доцнење на тендерските постапки. Баравме да не се третираат тендерските постапки за лекови, како што се третираат тендерски постапки за тоалетна хартија. За жал, до ден денес таа процедура не е променета и може да трае од 3 до 6 месеци, во кој период секоја што случува некои пациенти да останат без терапија. Секоја година се измислуваат нови работи како тоа да се надмине, дали со итна набавка, дали пак тоа се прави со дополнителни 20% од договор, но на крај останува како проблем исчекување и стрес за самите семејства. Значи, морам да ви кажам дека сите семејства наши научија што значи тендер, колку трае, кој е одговорен, на кој да му звонат, кај кој да фаќаат врски, тоа да пројде поврзо. Значи, дали е тоа нормално? Не е нормално во никој случај. Од друга страна имаме и листи на чекање, значи ако некој се диагностицира, тендерот е почнува во јануари, ако некој е диагностициран во февруари, тој човек треба да чека, или дете, треба да чека наредна година, нареден тендер, кој веројатно ќе заврши од февруари до април, мај, јули, јуни, не се знае, и тогаш да го добие лекот. Во кое време болеста прогресира? Третото нешто со терапијата поврзано е дека тешко се прави промена на терапија, пошто кај едни болести, нели нормално е кога една терапија не ти работи, постои друга, треба да се даде новата терапија за да делува соодветно. Но тоа многу тешко се прави и изискува многу документација и административни барања. Значи, ова се главните проблеми кои ги истакнаа пациентите. И навистина, мислам дека е време Министерството за здравство да седне и да ги реши. Стратегија правевме за ретки болести неколку пати. Значи, 2019 министерот Венко ни вети дека ќе се децентрализира преку инсулинските аптеки да се прима терапија. Тоа не се случи, за жал. Заврши што заврши, другиот министер исто ветуваше, третиот ева сега пак. Правевме стратегија одново во мај, сакаја да ја извадат децентрализацијата од стратегијата, затоа што била mission impossible, што ние не гледаме на тоа така, затоа што дистрибутерите бија носеле терапијата без дополнителни наплати во други градови и до пациентите. Единственото што останува како пречка е да се донесе одлука од страна на институциите тоа да се случи, а и да почнат и докторите да патуваат во другите места и да ги гледаат пациентите барем регионално, за да им се улесни животот на овие луѓе. Како што кажав, ова што се случува кај нас, се случува и кај други. Токму затоа ќе ја поканам председателката Наташа на Дружението од Ювенилен артритис со цел да ги потврди овие наши заклучоци, па Министерство за здравство сега не може да каже дека немаме анализа и дека не знаеме дали е тоа потребно или не.